Во пресрет на утрешното потпишување на договорот во Преспа, и грчката, и македонската јавност во очекување на бомбите за името што ги најави грчкиот министер за надворешни работи, Никос Кодијас, но и како ќе заврши денешната расправа во грчкиот парламент за довербата на владата на Ципрас. Грчките медиуми, повикувајќи се на владини извори, јавија дека по наредба на шефот на дипломатијата, околу 30 доверливи документи поврзани со преговорите за името ќе бидат декласифицирани и Кодзијас ќе ги објави денеска во парламентот. Документите откриваат како преговарале претходните грчки влади, на што се согласиле и што предложиле. Кодзијас во минатото ги обвинуваше партиите во поранишните влади, а сега се опозиција која е против договорот, дека преговарале со помеки позиции. И високиот партиски функционер на Дуј Артан Груби за Канал 5 неодамна кажа дека и предходните влади преговарале, но не толку транспарентно како сега. Во последните 25 години на овој многу тежок спор што Грција го има со уставното име на Република Македонија, никогаш не сме биле поблиску отколку што сме денес. Спорот не држи далеко од Брисел, далеко од интеграција на Македонија во НАТО и Европската унија, како и не прави многу ранливи за секакви влијанија, било тоа од горниот исток, било тоа од долниот исток, или било од која друга страна која што не сака да види Евроатлантска Македонија и која не сака да види мирен, стабилен, сигурен регион на југоисточна Европа. Но од 2008 па све до 2016 и 2017 година имаше преговори помеѓу двете страни, имаше моменти како што ви кажа веќе 2008-2011, бевме готови исто така, ако не се лажам, да направиме исчекор во 2014 година кон решавање на спорот со името. И сега очекувам дека ВМРО да помне, без разлика на јавно кажање остав, ке застанат зад сите нас кои што поддржуваме Евроатлантска Македонија. Инаку, по поднесеното барање од Нова демократија за гласање, недоверба на владата во грчкиот парламент и денеска, третиот ден од расправата, жестоко се дискутира. Договорот со Македонија е во фокусот на грчките пратеници. Опозицијските партии обвинуваат дека договорот е лош, а акцентот го ставаат на македонскиот јазик и македонското државјанство, додека пак пратениците и министрите од владеачката Сириза ги убедуваат нивните колеги од другите партии дека договорот е во рамка на грчката национална линија и ги штити интересите на земјата. Владиниот партнер Независни Грци, од чии редови е министерот за одбрана Каменос, на својот твитер напиша дека ќе ја поддржи владата, но нема да дозволи договорот да се ратификува. Јасна поддршка за владата во пресрет на гласањето недоверба, но јасна порака против договорот со Македонија, напиша Каменос на својот твитер профил. Инаку, собраниската дебата во грчкиот парламент, која започна пред 10 часот по локално време, се очекува да кулминира со говорите на лидерите на политичките партии и грчкиот премиер, а ќе заврши со гласање недоверба. Според досега изнесените ставови, не се очекуваат изненадувања. Пратениците на Сириза и Независни Грци ќе гласаат против предлогот на Нова демократија, а владата нема да добие недоверба. Пред зградата на парламентот денеска во 16 часот, под мотото «Состанок со историјата» во организација на Комитетот за одбрана на грчкиот карактер на Македонија, ќе се одржат протести против договорот со Македонија.